Според податоците кои ги објави Македонската берза за периодот од 1 до 30 септември, вкупниот промет изнесувал 483 милиони 521.117 денари и е зголемен во однос на август за 3,14%. Класичното тргување изнесува 353 милиони 818.953 денари и е зголемено во однос на август за 40,5%, кога изнесувало 252 милиони 634.347 денари. Во класичното тргување истргувани се акции во вредност од 346 милиони 276.111 денари и обврзници од вредност од 7 милиони 542.842 денари. Блок трансакциите за септември изнесувале 129 милиони 702.164 денари и се намалени за 40% во однос на август. Бројот на трансакции во септември изнесувале 1827 и се зголемени за 25,14% во однос на август, кога изнесувале 1460. Според анализите, просечниот број на трансакции дневно во септември е за 33% поголем и бил 92 или 23 повеќе во споредба од просекот во август. Најтргувани акции на официјалниот пазар за септември се на Комерцијална банка, следи Макпетрол, Алкалоид, Налаба банка и Гранит. Најголем раст на акциите во септември има на акциите на конфекцијата Гера Сунев од Струмица, на Стопанска банка Скопје, хотелите Метропол Охрид, Европа и Бетон. Од друга страна пак, најголем пат во септември бележат акциите на ArcelorMittal од скоро 46% на Гера Сунев Трговија, Унибанка, Карпор Скопје и Виена Insurance Group Осигурување Македонија Скопје. Посебно индикативен е податокот дека од вкупниот промет на берзата во септември 95,76% и учество на домашните физички лица со 54,10% и домашните правни лица со 41,66%, додека стопанските инвеститори имаат учество од скромни 4,24% учество во вкупниот промет на берзата во месец септември.